Вашиот омилен бренд за здравјето, Натура Терапи, уште на едно продажно место поблиску до вас. Вкупно 22 локации низ целата држава, а од сега можете да не посетите и во трговскиот центар Скопје Сити Мол. Изберете од најшироката палета производи за имунитет и заштита од болести, фитнес и спорт, регулација на тежината, функционални напитоци, како и козметика. Дојдете, дегустирајте и одберете го пакетот за вашите потреби и можности. Дознајте повеќе и за програмата за лојалност и како да учествувате. Не ги пропуштајте последните денови од големите Black Friday попусти од 30 до 70% на сите производи. Посетете не овој викенд на официјалното отворање со многу награди, подароци и дополнителни попусти за посетителите. Натура Терапи, синергија на науката и природата. Речиси е на крајот овој месец ноември, а знаеме дека месецов сите се некако мобилизирани да ја подкриваат свеста за машкото здравје, па така и нашите пријатели Натура Терапи и нутриционистот Сашко Дрвашански, кој што е ова утро со нас. Сашко, зошто е важно да се зборува на оваа тема, односно да се подига таа свесност? Важно е затоа што ние мажите некако не сакаме многу да зборуваме за здравствените проблеми, поготово кога се однесуваат на машкото здравје. Некогаш не сакаме да ги прифатиме, да си ги признаеме дури ни на нас самите, а особено е важно што многу ретко сакаме да ги споделиме, нели, било во семејството или дури да се побара и стручна лекарска помош. Меѓутоа, важно е затоа што овие проблеми со машкото здравје се во пораст и тие, доколку не се препознаат, доколку не се идентифицираат на време и доколку не се третираат на време, може да бидат навистина многу опасни. Така. Инаку, новември е со посебно акцент насочен кон превенција на канцерот на тестиси. Така. Па во таа смисла, кои се препораките? Така, па, да. Тоа е една од основните, од неколкуте, да кажеме, клучни проблеми со машкото здравје, состојба која што исто така во пораст, која што се јавува кај помладите мажи, да кажам, некаде од 20-тата до 40-тата година се под најголем ризик, а она што постојано се апелира е всушност да бидат свесни мажите при одржување на личната хигиена, да следат, да набљудуваат да нема некакви промени на самото ткиво, на самата кожа и било каква промена во поглед на самиот изглед, што може тие да ја почувствуваат, на пример, на допир или доколку почувствуваат некакви проблеми во врска со нивната репродуктивна или уринарна функција, секогаш треба да се јават на лекар, да се направат соодветни проверки, бидејќи ракот може да биде многу опасен, животно опасен, меѓутоа, доколку на време се детектира, може навистина многу ефикасно и успешно да се отстрани од телото и да се има нормален живот. Да. А кога зборуваме за машкото здравје, се чини дека еден од најраспространетите проблеми е проблемот со простатата. Така, најраширен е тој проблем со простатата, завзема најголем дел кај мажите. Впрочем, практично сите мажи со стареењето, можеби порано или покасно, ќе го добијат овој проблем, затоа што одредени промени што се случуваат со стареењето доведуваат до промени и раст на ткивото на простатата, а оттаму и тие симптоми што се јавуваат. Она што е важно да истакнеме, што порано тоа беше проблем на сениорската популација или мажите во третото животно доба, меѓутоа најновите истражувања покажуваат дека се почесто и помладите мажи, во смисла мажите од 45, 50 годишна возраст, почнуваат да ги имаат симптомите на зголемена простата. Тоа се должи, согласно истражувањата, на лошиот животен стил, неквалитетната исхрана, односно многу токсини кои што во исхраната ги внесуваме, свесно или несвесно, и влијаат на таа хормонска конверзија и на тие промени, како и најновите истражувања покажуваат дека стресот, кој што денес навистина го имаме прекумерно, практично не може да го избегнеме, исто така е причина за што доведува порано да се јават овие проблеми и затоа апелираме дека дури еве и кај помладите мажи, доколку се чувствуваат било какви проблеми со мокрењето, доколку се јавува потешкотија да се отпочне мокрењето, значи доколку е намален интензитетот на уринарниот млаз, доколку се јавуваат прекини, доколку се јавува чувство дека не можете целосно лесно да го испразните мочниот меур, особено доколку во текот текот на ноќта се јавуваат потреба да се станува еднаш, два пати или повеќе пати. Тоа се сигурни знаци дека имаме проблеми со простатата, но можеме да кажеме дека не се работи само за овие незгодни проблеми, туку доколку се остави состојбата да продолжи тој раст неконтролирана, се зголемува ризикот и се почесто се јавуваат инфекции, затоа што со задршка на урината се задржуваат бактериите во неа, се јавуваат уринарни инфекции, што се многу непријатни, може да се јават воспаленија, камчиња во самиот мочен меур и исто така зголемената простата е директна причина за развој на рак и на простатата, што е втор најчест кај мажите и исто така во пораст, и затоа мораме да апелираме мажите, доколку имаат било какви симптоми, да реагираат. Една од најделикатните теми е веројатно и потентноста. Зошто се јавуваат проблеми тука? Токму така, кога зборуваме за машкото здравје, тоа е можеби најтабу тема што мажите ја кријат. Кај повозрасните мажи тоа во основа е проблем со циркулацијата, односно кардиоваскуларен проблем, проблем со всушност крвните садови во репродуктивниот систем на мажите. Меѓутоа, новите истражувања покажуваат дека дури доколку имаме и проблеми со простатата и едно хронично воспаление на простатата, и тоа може да предизвика или да ги забрза овие промени на намалување на потентноста или еректилната функција. Повторно се враќаме на простатата и затоа велиме дека грижата за простатата, навистина, бидејќи се рефлектира нејзиното нарушување на функцијата на целокупното машко репродуктивно сексуално здравје, многу е важно на време да се погрижиме, практично да превенираме развој на било кој од другите компликации. Што би препорачал за превенција? Што поздрав животен стил, што поголема физичка активност, внес на многу антиоксиданси од храната, меѓутоа тука се одредени растителни екстракти кои што навистина науката ги потврдила дека може да практично да спречат простатата понатаму да се зголемува, да ја одржат под контрола нејзината функција, да ја заштитат нејзината функција. Токму таков е и Простатол комплекс, еден природен производ кој што е комбинација на уникатни растителни екстракти кои што обезбедуваат навистина целосна и ефикасна заштита за простатата. Токму препораката е на време превентивно, бидејќи е 100% природен производ без несакани ефекти, да се земе, не треба да се чека да се има навистина сериозни проблеми и компликации кои што се јавуваат понатаму со простатата, значи можат и помладите мажи. И многу важна препорака, сите оние кои што веќе ја имаат дијагнозата на зголемена простата, кои што имаат соодветна терапија, треба да знаеме, за жал, терапијата негативно се одразува на потентноста кај мажите и не ги покрива оние симптоми и проблеми околу мокрењето. Токму затоа, заедно со терапијата, Простатол комплекс е многу важен да помогне да се ослободат мажите од сите проблеми што ги имаат со мокрењето. Сашко, ти благодарам. Ние веднаш тогаш да ја повикаме и Кате да ни се приклучи во овој разговор и да ни каже повеќе детали за Простатол комплекс. Кате, повели. Добро утро и од мене. Колку вие се грижите за вашето машко здравје? Уролозите потврдуваат дека со старењето кај мажите по 50-тата, а особено по 60-тата година од животот, започнуваат континуирани промени во хормоните кои доведуваат до зголемување и раст на простатата. А најновите научни истражувања потврдуваат дека постојаниот стрес и неквалитетната процесирана храна се причина овие промени кај простатата да почнат да се јавуваат и многу порано. На почетокот состојбата е бенигна, но е многу прогресивна. Со растот на простатата се зголемува и нејзиниот притисок во мочниот меур и каналите, што како последица предизвикува почесто мокрење и потреба од ургентно мокрење во текот на ноќта. Тешкотии да се започне со уринирањето, слаб или прекинат уринарен млаз и неможност целосно да се испразни мочниот меур. Ваквата состојба е директна причина за појава на чести воспаленија, инфекции, како и камен во мочниот меур. А таа претставува и најголема директна причина за појава на рак на простатата. Затоа, доколку и вие се соочувате со било кој од симптомите или последиците на зголемена простата, време е да преземете чекор и да ја вратите контролата врз вашето машко здравје. Одберете го Простатол комплекс и ослободете се од избачувањата и тешкотиите со мокрењето. Тој ќе ви го врати силниот уринарен млаз, ќе ви овозможи лесно и целосно празнење на мочниот меур и ќе ве ослободи од ноќните посети на тоалетот, спречувајќи го ризикот од сите несакани компликации на простатата и здравјето. Вратете го сонот и ослободете се од хроничниот замор и недостаток од енергија. Со Простатол комплекс ќе ја вратите издржливоста во спалната соба и самодовербата во вашиот живот. Простатол комплекс е решението на сите ваши проблеми со машкото здравје. Затоа, јавите се веднаш на бројот на екранот и нарачете сет од две пакувања Простатол комплекс по цена од 1790 денари. А со него ние ќе ви дадеме уште едно пакување бесплатно. Значи, добивате сет од три пакувања кои може да ги користите до 3 месеци по цена од два. Но, и тоа не е се. Најбрзите 20 јавувачи ќе добијат уште поголем дополнителен попуст и целиот сет ќе може да го набават за неверојатни 1490 денари. Побрзајте и не пропуштајте оваа извонредна понуда. А секако следите не, искористите ги Black Friday попустите на целата продажна палета. Многу мажи го пробаа Простатол комплекс и се ослободија од проблемите со мокрењето, па ајде да слушнеме дел од нивните искуства. Имам проблем со мокрењето. Кога мокрам, не можам да се испразнам како што треба. И тоа особено ми смета преку ден, а голем проблем е и навечер. Она што ми создаваше најголем проблем беше тоа што кога ќе станам од спиење, не можев лесно да се измокрам. Најчесто го чувствувам проблемот ноќе кога треба да одам по мала нужда. Чувствувам, значи, полна бешика, а празнењето оди бавно, капка по капка, што се вели, и ко со незавршена работа. Се враќам во кревет, па по извесно време морам да станам. За мене најголем проблем претставуваше тоа што кога ќе станам не можев убаво да се измокрам. Наместо нормалниот млас од урината, морав да чекам истата да почне да тече. А и најчесто се случуваше да не можам да го испразнам моćниот меур, па по само 20-тина минути повторно морав да го посетам тоалетот. Но, кога почнав да го користам Простатол комплекс, млазот од мојата урина повторно е силен како во моите 20-тина години. Простатол комплекс во првите денови пиев по две капсули и ефектот беше значителен. Значи, се испразнував кој што треба, поретко мокрев, млазот ми беше појак. Кога зедов, почнав да го користам Простатол комплексот, веќе се почувствував подобро. Самото празнење, значи, слободно, лесно одеше, како порано. Откако почнав да го користам Простатол комплекс, се чувствувам одлично. Нема несакани ефекти како и останатите лекови. Ноќите успевам да ги преспиам без будење, а кога уринирам, уринирањето е со празнење на комплетно на моćниот меур со јак млаз на урина. Се чувствувам доста добро и доста младо. Откако користам Простатол комплекс, урината е во силен млаз, исто како во моите 20-ти години. Многу мажи кои почнуваат да се соочуваат со проблемите со мокрењето не сакаат да си ја признаат реалноста и бараат оправдување и разни причини за честото или тешкото мокрење. Но, проблемот со зголемената простата и мокрењето само од себе нема да се реши. А треба да бидете свесни дека неговото игнорирање само го зголемува ризикот од развој на опасни компликации и загрозување на здравјето. Ако и вие почнавте да станувате по два, три, па и повеќе пати во текот на ноќта само за да појдете во тоалет, а ако не можете да започнете со мокрењето и да ја одржите силината на уринарниот млаз, ако почнувате да чувствувате и проблеми со потентноста или либидото, тогаш фокусирајте се на здравјето на простатата. Соочете се со својот проблем, погрижете се за своето машко здравје и одберете го вистинското решение кое веќе им помогна на илјадници мажи кај нас, а и во регионот да се ослободат од проблемите со простатата. Простатол комплекс е производот кој на вас ќе ви помогне да се ослободите од сите непријатни тегоби со мокрењето. Повторно да уживате во убавиот сон, да се будите наспани, одморени и да уживате во цврстината и издржливоста во вашата интимна врска. Простатол комплекс делува брзо и ефикасно, без операции, болни прегледи, без несакани ефекти и хемикалии. Денес ви нудиме шанса која не се пропушта. Ако се јавите на бројот и нарачате сет од две пакувања Простатол комплекс со цена од 1790 денари, на подарок ќе добиете трето пакување гратис. Нарачете веднаш, затоа што најбрзите 20 кои што ќе се јават, следува уште едно изненадување. Првите 20 јавувачи на целиот сет ќе добијат уште поголем попуст и сетот ќе можат да го добијат за 1490 денари. повеќе информации за целата Black Friday понуда и попусти до 70% на сите производи ќе добиете на naturatherapy.mk.